да ги демонтирам, лагите и инсинуациите произлезени од партиската кујна на ВМРО ДПМНЕ. Имено Звонко Јовановски е актуелен ВД директор на ЈКП Комуналец, а не директор избран на јавен конкурс. За ВД директор доволни се и 180 кредити, но Звонко Јовановски има звање дипломиран инженер по енергетика и специјалистички инженер за безбедност при работа со 240 кредити. Имено Звонко Јовановски и градоначалникот Илија Јовановски никогаш не ги прекршиле и нема да ги прекршат законите на Република Македонија, како што наведува ВМРО ДПМНЕ. Законите на Република Македонија изминати 12 години ги прекршувале кадрите на ВМРО ДПМНЕ и правеле безброј финансиски малверзации. Имено, досегашниот директор на ЈКП Комуналец Златко Ристевски, джекчето, инаку братучет на минатиот градоначалник Маријан Ристевски, ми го остави предпријатијата со долгови во вредност од некаде 1 000 000 евра. По разни основи, долгови кон доверители и најголемиот број долгови кон вработените за неисплатени додатоци на плата на вработените. Несоодветниот кадар спрема ВМРО ДПМНЕ Звонко Јовановски за 6 месеци направи заштеда од околу 15 милиони денари и ги врати обврските кон доверителите и ги исплати сите додатоци на плати кон вработените кои изминатите 12 години не биле исплечени. И јас исто го повикувам јавното обвинителство да ги испита сите овие лаги, инсинуации и од кои кујни се произлезени, дали од партиските кујни на ВМРО ДПМНЕ или се произлезени од некои институционални кујни.